Новогодишни честитки изработени од рацете на децата со посебни потреби од Македонска каменица им донесе донација од 100.000 денари, која денеска беше предадена на новиот дом за деца со посебни потреби во оваа општина. Рудникот Саса ланска година имал прв пат покренета една иницијатива кога наши деца од Македонска каменица, деца со посебни потреби, за наши потреби на рудникот Саса ги изработија честитки кои после ние ги дистрибуиравме до наши пријатели, до наши респонденти. Голема благодарност до нив за честитки новогодишни кои ги изработија, а кои Лајонс ги отпечати и ги пушти во продажба. Приватни фирми кои ги откупија честитките, односно средствата кои што ги собравме, ги користиме како донација за подобрување на условите на овој дом. Децата лани изработиле 20 новогодишни честитки. Па со боење, со лепење на разновидна хартија. Значи, ние имавме неколку работилници, на тие работилници имаше изработка на украси, новогодишни и новогодишни честитки. Средствата од донацијата ќе бидат искористени за потребите на новиот дом кој треба да започне со работа до Нова година. Задоволството е огромно заради тоа што еве една невладина организација сепак се определила да дава финансиски средства и за помалите општини во Републиката, во периферијата, не само во центарот на Скопје. Се надеваме дека овие средства ќе бидат искористени за нагледни средства кои што ќе бидат за помош при оформувањето на новиот дневен центар за деца со посебни потреби. Домот за деца со посебни потреби го изгради општина Македонска Каменица, за што потроши 11 милиони денари, а дел од опремата во износ од 1,3 милиони денари е обезбедена од Министерството за труд и социјална политика.